Додека како групации Toyota и Volkswagen со години се бркаат кој е најголем производител на возила во светот, кога се во прашање марките автомобили со нивните амблеми, дилеми нема. Јапонската со лани продадените нешто над 8 милиони е на цврстата прва позиција, додека германците стигнаа само до 5,7 милиони возила. Далеку зад нив, но блиску еден до друг, на третото и четвртото место се Honda и Ford со 4,3, односно 4,2 милиони, а петти е Nissan со 3,8 милиони продадени возила. Само 100.000 помалку има Hyundai, а на седмата позиција е Chevrolet со 3 милиони. Kia успеа да стигне до 2,7 милиони, а топ 10 листата најпродавани марки ја затвораат германските премиум лигаши Mercedes и BMW со 2,4, односно нешто над 2 милиони продадени возила во 2020 година. За успехот на Toyota најзаслужни се Corolla и RAV4, кои се двата најдобро продавани модела лани во светот со пласирани 1,1 милиони, односно 970.000 возила. Следат Honda CR-V и Civic со 705 и 698.000 продадени примероци пред Volkswagen Tiguan со 607.000. Шестата позиција ја зазеде Toyota Camry со продажба од 593.000 возила, зад кои на општо изненадување е Nissan Sylphy со 544.000 освоени купувачи. Со продажбата од 492.000 возила, европскиот бестселер Golf е на осмото место, а зад него е уште еден модел на Volkswagen, кинескиот Lavida со 464.000 единици. Со 2000 примероци помалку, топ 10 листата најпродавани модели на автомобили во 2020 година ја заокружува Hyundai Tucson.